Вие лично ќе учествувате на парадата? Јас да, ќе одам, да. Другите колеги од групата? Верувам дека да. Колку е интерпартиска навистина групата? Има претставници од сите партии? Има претставници од Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата. Еден е колегата Бранко Мануиловски, кој што јавно зборуваше од ДУИ за ова прашање, и колешката Нола Исмаиловска Старова од независната пратеничка група. Од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ немате претставник. Нема, нема. Интересно, го видов на една фотографија, од неодамна ви се придружи и пратеникот Самка Ибримовски? Да. Да. Видете, тоа во собрание сме го дискутирале, сме го разговарале и со Ирена, и со Кочо. Значи, на ова прашање мора да почне да се гледа како на прашање за човекови права. Нашата задача како парламентарци е да ги гарантираме, штитиме и обезбедиме човековите права. Без разлика дали имате вие личен став на пратеник, верско мислење на пратеник, што и да е. Вие имате задача да ги гарантирате правата, дека тие нема да бидат дискриминирани, дека тие можат и да излезете заедно со нив, да ги поддржите нивните барања, бидејќи тоа е одговорноста која ние ја носиме како институција. Мислам дека е многу важно во тој поглед да ги водиме и дискусиите. Има пратеници кои што се параноични, веќе ги знаете кои се, кои застапуваат одредени ставови низ годините. Меѓутоа, се што ние ќе изговориме на таа парламентарна говорница допира до граѓанин. Ако нашиот говор е говор на омраза или говор на сеење страв, паника, неоправдана параноја и така натаму, тоа произведува говор на омраза кон активистите, кон лицата, затварање повторно на лицата кои сакаат можеби да излезат јавно и да кажат дека се геи. И тоа е сериозен проблем кој што пратениците и оваа група внатре работи на подобрување на тој тип на атмосфера.